smejte se, za 5 dena će se uništi cvetov. Aha. 5 dena, and counting. Znajte šo prato hrigani sega? Glancet kajčinja. Знаете зошто? Се молят дека на 21-ви светов ќе се уништи со поплава. Ај, но, кај ќе нам требит? Последен превоз до Канео, по специјални цени. Од утре и смештај даваме поевтино. Страшно, господе. Значи, како охријанец не можам да се адаптирам во ова Скопјево. Толку некако ми е све чудно, шо дури ни колана не ми палит овде. Јеби га, искрен сум, шо да прав. Тоа е. А не е убо човек да е секојаш искрен. Ако си искрен, ќе си најцрната и најнегативна личност на цел свет. Дури ни жениве не сакат да сме искрени тотално со нив. Така само велят. Кажи ми, велят дека од Охрид. Шо да прав. Јеби га. Ах, Метрополо! Да се изглупираме уште 5 дена, зашо после ќе немат. Значи, така само велят. Жени ме. Кажи ми, злато, уба ми е Косова? Шо знам, не ти стој плава, готов си. Е, фала ти ногу! Мрче, искрен да бидам! Да, ама не мораше така директно да ми кажиш! Хелло! Знаеш мене, колко ми значи да ти бидам препоне преуба? Од друга страна, пак сакет да се трудиш да бидиш искрен. Си пушташ телевизија, кабловска, например. Оооо! Од Викторија Сикрет Ревија? Зош, дам ти се свигат женски, не случајно? Овие? Ами како да не? Опнала штикли танга и подвезици ми се свигат. Нормална си ти, мари? Да речиш некоја со гумени опинци. В гној влезена до колена. Шо за бикче нема чуено во животов, да, сакам! Оваја ќе ми се свигат со подвезици, хелоу!